Почитувани сограѓани, во последно време на вратите на вашите домови доаѓаат разни емисари, кандидати за градоначалници, кандидати за советници и други кандидати желни за власт, кои ви ветуваат дека откако ќе дојдат на власт, вие ќе бидете среќни и задоволни, а тие ќе направеле се за да ви ги исполнат вашите желби. Меѓутоа, почитувани сограѓани, кога ќе дојдат кај вас, прашајте ги за следново. Зошто владата на ВМРО-ДПМНЕ сега на сите вие кои сте корисници на социјална помош, а имате средношколци, ви исплаќа надоместок од 12.000 денари годишно, а тие во нивните славни времиња не? Зошто владата на ВМРО-ДПМНЕ сега на сите вие кои сте корисници на социјална помош ви овозможи на вашите деца кои се во основно образование бесплатен летен одмор, а ќе ви овозможи и бесплатен зимски одмор, а тие во нивните херојски времиња не? Зошто владата на ВМРО-ДПМНЕ сега на сите вие кои сте корисници на социјална помош ви овозможи субвенција за потрошената енергија во износ од 700 денари месечно, а тие во нивните државнички времиња ви бараа струјомери и ви укинуваа социјалната помош? Сетете се на гениалната идеја на нивниот Јово Струјата. Зошто владата на ВМРО-ДПМНЕ ја зголеми социјалната помош за 30%, а тие во нивните митски времиња не? Зошто владата на ВМРО-ДПМНЕ сега на сите вие кои сте корисници на туѓа нега ви исплаќа по 4300 денари, а тие во нивните среќни времиња на некои од вас ви исплаќаа дури по 164 денари? Зошто реагираа на покачувањето на пензиите во март 2011 година за 5%? Прашајте ги, почитувани сограѓани, зошто ВМРО-ДПМНЕ во услови на криза наоѓа средства да ја зголеми социјалната заштита на своите граѓани, а тие не. Прашајте ги, почитувани сограѓани, каде одеа сите оние пари што денес ВМРО-ДПМНЕ ви ги исплаќа вас, кои сте дел од социјалната заштита. Меѓутоа, почитувани сограѓани, од нив нема да добиете никаков одговор. Нема да ви кажат зошто не ви го овозможија тоа, а уште помалку ќе признаат каде се ги трошеа парите од даночните обврзници. Тие не се ВМРО-ДПМНЕ, тие се СДСМ. Ние работиме чесно, искрено и во интерес на сите граѓани, а тие работеа само во свој сопствен интерес. Почитувани сограѓани, направете уште еднаш разликата која партија работи во корист на своите граѓани. Ви благодарим.